Полицијата се уште работи на расветлување на случајот со бегството на двајцата турски државјани од карантинот во Скопје, откако еден од нив имал зголемена температура, а поминато неделното тестирање во прифатниот центар Винојук кај Гевгелија бил позитивен на COVID-19. Турските државјани не се единствените кои овие денови се фатени како вршат кријумчарење мигранти. Оваа недела во 3 одделни случаи МВР информираше дека се откриени околу 300 мигранти, 211 кај Богданци и околу 100 кај Струмица. Градоначалникот на Струмица побара зголемени полициски контроли од МВР. Министерството за внатрешни работи да го спречи транзитот на мигранти низ Струмица. Да се зајакнат полициските патроли на влезовите во градот Струмица и на ридовите на градот заради пресретнување на криминалните групи за кријумчарење на мигранти. Да се засили полициското присуство во градот и населените места и да се гарантира мир, спокојство и сигурност на граѓаните. Со исклучок на повредените, сите останати мигранти се преместени во прифатниот центар кај Гевгелија, од каде пак, според нашите информации, се упатуваат кон матичните земји на доброволна или присилна основа, бидејќи согласно македонските закони, тие се странци кои незаконски влегле во земјава, а паралелно затворена и балканската рута. Во Винојук во моментов има околу 20 на мигранти. Во моментов имаме 22 мигранти од различни земји, кои што се згрижени и во моментов се нас од страна на проверка на полициските служби и понатаму ќе се постапува со нив како ќе се предвидува законите. Знаеме дека мигрантската криза се уште трае, меѓутоа балканската рута која што беше актуелна е стопирана, така да секој ова што сега моментално влегува и излегува од нашата држава се третира како илегално влегување во нашата територија, така да важат други закони и мерки. По отварањето на дел од европските граници, значително е зголемен бројот на обидите за илегални преминување на македонско-грчката граница, но и транзит низ земјава кон западноевропските земји.